Името на Христијан Хелбах не е значи многу на домашната јавност, но неговата функција, специјален пратеник на Германското Министерство за надворешни работи за Балканот и моментот во кој доаѓа, период на институционален вакуум и на формирање влада, и дава специфична тежина на посетата. Нашите извори во неколку од партиите велат дека средбите на Хелбах се планираат за четврток и петок. На дневен ред се одвоени состаноци со лидерите на петте партии и коалиции, ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ, ДУЈ, БЕСА и Алијанса за албанците. 57-годишниот Хелбах, дипломат од кариера, доаѓа на местото на Ернст Рајхел, кој повеќе пати ја посетуваше Македонија во изминатите години. Хелбах е со големо искуство од регионот. Беше амбасадор на Германија во Босна и Херцеговина, бил на дипломатска служба и во Србија. Германскиот специјален пратеник за Балканот е единствениот странски представник што доаѓа во земјава во овој деликатен политички момент, период во кој дипломатите во Скопје се изложени на притисок од ВМРО-ДПМНЕ да се држат настрана во процесот на конституирање на новата власт. Посетата може да се смета за континуитет на заселениот интерес за Македонија на германската влада во која канцеларката Меркел е од десничарската ЦДУ, а министерот за надворешни работи Штајнмајер е од левичарската СПД. За пораките што ги носи Хелбах може да се предпоставува до сегашните јавни настапи на германската влада во кои се нагласуваше дека новата влада треба да ги спроведе препораките од извештајот на Приве, кој самиот е германец. Се потенцираше и потребата од непречена работа на специјалното јавно обвинителство за, како што рече во својата последна изјава, шефот на германската дипломатија Штајнмајер, да се казни злоупотребата на власт и моќ во Македонија. Остануваме на истата тема. Анализата за предстојната посета на германскиот специјален пратеник за Балканот ја продолжуваме со директорот на германската фондација Фридрих Еберт за Македонија и за Албанија, Франк Хантке. Господин Хантке, го имаме на видеоврска од Тирана. Добре дојдовте во 360 степени. Моето прво прашање е како треба да гледаме нова посета на специјалниот пратеник на Германија за Балканот и може ли да се насетат пораките кои што тој ги носи со себе во Македонија? Yeah, so first of all, thank you for calling me. It is interesting that Mr. Hellbach now is visiting Macedonia since I think it is a good moment in the situation where we have, let's say, somehow a vacancy. He, I think, follows the track which Mr. Reichel already took, and he will contact all the stakeholders in Macedonia. And so I think with his visit in this time, once he was full support of the democratic process in Macedonia, he will try to help that all the parties will find now a solution to find or to develop the next government, which is based on democracy and based on the willing to come back on the route to the European Union. So from this point of view, he also will give the message that we have democratic procedures in building of a government. If one party is not able to do it, then the next party has to be asked for. Интересно. Какви во генерални црти се интересите на Германија во овој регион и во Македонија? First of all, I think we should talk about the European interest. Germany is part of the European Union, and the European Union is still willing to integrate the Balkans into the European Union as fast as possible. So the messages also will be European messages, not German messages. One of the messages, of course, that we need again the rule of law. We need word of the special security office, the Zhu Yao, which is an important part of giving back the people trust into the institution, trust to politics. Since we will not be able to make any integration, not any integration process even, without people, without the trust of the people in this process, in the responsible for this process,
And of course, we need the active participation of the people in these processes. It cannot be done for the people or without the people. So we need trust building, and this only can work when we have the rule of law. Има ли големи разлики меѓу двете главни партии кои што ја составуваат во моментот германската влада, CDU на канцеларката Меркел и СПД од која што доаѓа министерот за надворешни работи Штајнмајер во однос на регионот и на Македонија? I don't think that there in general are differences between the two parties. As I said, we are not making or we are not thinking in party politics or national politics when we are talking about the integration of the Balkans and the integration of Macedonia into the European Union. So in general, of course, the targets of both parties are more or less the same. Of course, there are might be differences how they estimate processes, etc. But in general, I don't see the remarkable differences. Both of the parties, like the whole German policy, is still working for the European integration of the Balkans and Macedonia, of course. Добро, убаво е ова да се слушне. Ви благодарам многу, господин Ханке, за гостувањето во 360 степени.